Добар ден. Ново издание на емисијата Аргумент Плюс. Познатата германска филозофка Хана Аренд вели дека образованието е точка во која одлучуваме колку ги сакаме и почитуваме децата и младите луѓе или сакаме да ги истераме. Дали има вистина во ова? Колку образованието е клучниот фактор за тоа каков човечки потенцијал градиме? Во ова издание на Аргумент Плюс разговараме со мојата и ваша гостинка, професорката Нада Малирович, мотивацијски говорник. Добар ден и добре дојдовте. Ви благодарам на што се одзвавте на поканата да бидете дел од нашата емисија. Ви благодарам и јас со задоволство сакам да зборувам и да дебатираме за образованието. Уште неколку недели не делат од крајот на учебната година. Основците и средношколците се на еден крстопат каде ќе го продолжат своето образование и како. Интересот, барем по она искуство што го имаме во изминатите години, е повеќе за кога се работи за основците, за гимназиските паралелки. Но има и еден интересен момент околу тоа како стручното образование да ги привлече или поголем број на ученици, дуалното образование, но да одиме со ред. Колку е значајно на овој крстопат да ја направат вистинската одлука? Затоа што тука ги вклучуваме или некогаш и родителите, нивните желби, па желбите на учениците, на семејството и слично. Така е. Знаете, тоа завршувањето на основното образование и продолжувањето во средно образование е исклучително важен период за децата, особено бидејќи се наоѓаат во едни тинејџерски години, каде што нели адолесценцијата си го носи својата во смисол дека децата тогаш ја создаваат својата вистинска слика за себе, можеби се уште не знаат што сакаат и каде сакаат да се упатат. Тие најчесто во основното образование, кога се во училиштите клупи, разговараат со своите другарчиња, па не често сум била сведок дека решаваат да одат негдека каде што нивните другари ќе бидат, за да бидат заеднички. Така да сметам дека кај нас во основното образование психолозите, како стручни соработници или како советници на учениците, особено во тој период негдека во мај месец, се прават тие разговори околу кариерното усовршување или како и на кој начин каде треба детето да се упати. Овдека сметам дека е многу важно, за прво детето треба самото да си препознае кои се неговите силни страни, што е тоа што е неговиот интерес и каде тој се гледа себе си, ако може да се види себе си, нели со своите 13-14 години. Тука се секако стручните соработници што ги спомена во училиштата, тука се родителите кои што треба да помогнат нели во насочувањето, каде би било подобро, така да тоа е еден конгломерат од вклучени субјекти кои што треба да го помогна, да му помогнат детето да се ја најде нели својата понатамошна патека за едукација. Изборот за гимназиско образование е некако поинтересен за учениците, ајде да речам. Изминативе неколку години поголем беше интересот нели да се запишат во гимназија, но од друга страна се јави една друга контрадикторност. Во една од гимназиите нели имаше квалификациони тестови кои што пак покажаа друга една аномалија, дека оној проблем што се провлекува низ годините во образовниот систем, нели петките, знаење за петки, трката, борбата да се добие поголема оценка, од друга страна покажа послаби резултати. Да. Особено по математика или предметите кои што беа за да се изфилтрираат нели најдобрите ученици поради големиот интерес да се запишат во гимназија. Да. Јас најде што мислам дека еден од клучните моменти кога детето ќе реши каде сака да го продолжи своето средно образование, има голема улога секако и влијание промоциите на средните училишта, кои што знам дека доаѓаат во училиште или покануваат деца на отворени денови, за да можат да бидат запознаени каков е наставниот програм, какви се правилата, кој е наставниот кадар, и како цело во наставните активности, значи какви клубови на интерес за понатамошно нели пронаоѓање на својот личен потенцијал, каде би сакал да се разви. Ако тие настани, тие представувања се добро обмислени, ако се добро испромовирани, ако таа информација е навистина добро презентирана пред младите деца кои што завршуваат основно образование, ќе им го олесни патот да одлучат каде тие би сакале. Значи, сепак би кажала дека информираноста е навистина клучната улога. Кој тоа доаѓа,
кој го представува изборува од името на училиштето, средното училиште, и што е она што тие тоа го представуваат, за да на некој начин им укажат на децата, тоа би требало така да биде, да им укажат на децата каков е тој транзиционен период, преминување од основно во средно образование и на кој најлесен начин ќе можат децата да се адаптираат. Јас можам да ви кажам едно искуство што сум била, нели, надвор на едукација и знам тоа како отприлика иде. Значи, обично средните училишта праќаат дописи и до родителите и до учениците кои што се во последната година од основното образование, им закажуваат термини каде што одат во училиштата и таму ги пречекува тимови на стручни, на советници кои што се должни да им укажат на децата. Прво ги прашуваат кои се нивните интереси. Знаете, они се интересираат за индивидуалниот капацитет и потенцијал со што располага младото дете, нели, тинеџерот, и врз основа на таквите податоци, кои се неговите интереси, кои се неговите добри страни, зашто смета дека треба повеќе да работи, што би сакал да продолжи, да се насочи, значи кои се неговите социјални вештини, каде му е потребна поддршка, врз основа на такви разговори, каде што присуствува и родителот, тие, знаете, ги обработуваат сите податоци за детето и детето е запознаено како изгледа околината кога доаѓа во училиште, каде што треба да... Затоа што, знаете, кај нас секогаш тие транзициони периоди се многу комплицирани, некогаш се многу стресни, значи не зборувам само, зборувам и за децата кога доаѓаат од градинка во училиште. Знаете, ви имате, ние сме имале случаи кога деца доаѓа во училиште, и доаѓаат со стресови, повеќе се возбудени родителите, затоа што предходно не била добро направена подготовката и не биле доволно добро запознаени кои се очекувањата што треба да ги имаат родителите од училиштето и што е она што децата треба да го имаат како очекувања од наставниците, нели, и од училиштето, што е една взаемна овај соработка која што би требала да го олесни процесот на транзиција, затоа што е навистина клучно едно дете кое што е тинејџер на свои 15 години, кога вие ќе го ставите во една средина каде што ништо не му е познато, нормално дека ќе биде стрес, а ние сакаме децата, нели, да не ги ставаме под стрес, и затоа е добро сите тие информации пред почетокот на учебната година, дали тоа го прави училиштето со повик и ги организира, дури јас мислам дека така и многу подобро, знаете, кога вие ќе направите индивидуални разговори со ученици кои што претендираат да бидат дел од тоа средно училиште, тие секако после би ги организирале ако имате афинитети кон природни науки, ако имате афинитети кон обштествени науки, спортските, нели, музички и така натаму активности, тогаш сигурно би правила една таква концентрација на класови, на оделенија, каде што децата би можеле меѓу себе да си ги споделуваат своите, нели, искуства. И една многу интересна работа што сакам да ја кажам е тука, знаете, во... Ние цело време се повикуваме на, нели, европските искуства. Еве, јас ќе ви кажам едно искуство сега од Америка, например, тамо децата кои доаѓаат во средно училиште во прва година, тие се прифаќани, освен од персоналот и нивниот советник, пошто е специјален како советник, тој е психолог кој што им помага за ментално здравје, доколку имаат потреба од некаква поддршка при совладување на материјали и нешто што навистина се секогаш до нив, секогаш доаѓаат учениците од последната година, кои што се нивни водичи во текот на првата година, секогаш повозрастните ги пренесуваат искуствата како во дадена ситуација. Меѓутоа, тука има една многу важна вештина на која што ние, и како родители, и како наставници, треба да ги научиме нашите деца, а тоа е да уме да се само застапува. Што значи тоа? Значи, секогаш кога ќе најде во ситуацији да има некаков проблем, некаква потешкотија, не може да надмине некакви, дали се тоа ситуации социјални, при комуникација, емоционални, или се академски, каде се стекнува знаење, знаете, тој да уме да знае кому треба да се обрати. Ние најчесто тоа кај децата се уште не сме го така афирмирале да ја работиме како една вештина на себе представување. Е, сега кога доаѓаат во средно училиште, тие точно доаѓаат во еден период кога имаат поголема независност од родителите и треба тоа своје самозастапување да го повеќе афирмираат, за да знаат кому да се обратат, што треба да кажат. И сега, знаете, кога имате вие повоздразни ваши соученици, кои што ве носат, знаете, тука се развиваат многу убави вештини на взаемна комуникација, на респект, на почет и така натаму.
Многу пати се зборуваше околу дуалното образование, како клучен сегмент нели во развојот на целиот образовен систем, дека квалитетното дуално образование е конкретно важно и за еднината, а секако и за она што пазарот го бара, да, односно тоа какви кадри нели ќе излезат подоцна. Колку е значено еве ова дуално образование да привлече што поголем број на ученици? Дали ни е добро суштината на дуалното образование објаснета? Јас колку што сум инкорпорирана нормално во целиот образовен систем. Да. Јас колку што сме запознаени и што го следев тоа, мислам минатата година повеќе, дека тоа е еден добар обид за развивање и градење на потенцијалот, на човечкиот потенцијал, особено оној што е потребен, што рековте, на пазарот. Јас мислам дека тоа е многу добра опција и е добар избор на ученици кои што сакаат да учат одредени профили, да можат веднаш тоа што ќе го научат, да го испрактицираат во живо, што се вели, на самиот терен. Колку тоа се промовира, колку се учениците запознаени и колку тие пред да ја донесат својата одлука дали да одат во дуално образование, ја имаат како информација, не сум сигурна. Мислам, не сум запознаена, би било на вистина не предно се да кажам е така или не, меѓутоа е добро, затоа што ние најчесто што си страдаме, најчесто, и кога работиме, и кога нели социјално имаме интеракција помеѓу нас како луѓе во оваа држава, или воопшто можам да кажам и на пошироко, како и на кој начин кои информации се споделува. Дали вистинската информација доаѓа до ученикот? И затоа е може би подобро исто, ако не се прави тоа, исто ученици од повозрасните одделенија навистина да бидат во состојба да одговараат и на лице место да демонстрираат што е тоа што тие сметаат дека е добро, им користи, дека ќе им користи и на кој начин полесно да ги надминуваат нели сите оние и недоразбирања, нејасноти, да можат да прашаат. Значи, јас секогаш што сум дека треба да се прашува и да се доаѓа до информација, особено нели кога сме сега во еден век на стисни копче, добиваш информација за се. Така, колку е тоа може би едно од подпрашањата што само по себе се наметнува, бидејќи брзиот развој на технологијата нели носи и придобивки. Така секако за полесно да се стигне до информација, сега веќе развивање на вештини, меѓу другото, се им е полесно достапно на учениците, но некако како да се пак да се губи интересот еве за знаење. Mm-hmm. Одлично прашање. Може би тоа ќе го поврзаме подоцна и со ПИСА тестирањето, да, што покажаа нели разочарувачки резултати, но малку подоцна зарев. Еве околу. Одлично ви е прашањето, овој Светлана, затоа што знаете како велат вака, ако децата одат во училиште и ни се враќаат несреќни, дали училиштето ја исполнува својата функција? Ако децата одат на училиште, да, јас викам, не да стекнат знаења, затоа што еве ви реков, ги имате на кликот, сега со компјутери, со роботите можете да комуницирате нормално, секако зависи кој како ги прифаќа информациите и колку е вешт во своите критички размислувања, точно да знае што ќе одбере од тие информации. Меѓутоа, мислам дека нашите деца во основно образование и според испитувањата нели на Светска банка што ги прави за каков е нашиот човечки потенцијал во државата, бла бла бла, зборува дека во основни, дека во училиштата, во образованието, нашите деца колку идат години во училиште? 13, 14, толку сте? 4 години им недостасуваат. Што значи тоа? Многу години, многу време, малку знаење, особено малку корисно, ефективно знаење, применливо знаење за да можат децата да ги да си го користат, да го практикуваат во реалниот живот, кој што ќе им помогне да си го олеснат животот. Е сега, ако денеска имаме можноста на технологијата, тогаш знаете што? Ние може да ги добиваме сите информации од таму кои што ни се важни, релевантни, корисни, потребливи, меѓутоа во векот на технологијава која што рапидно, најдено драматично ни се менува, ние уште од минатата година ништо не сме променили во образование, нели уште пред минатата, а ви имате на секој мин, на секоја секунда имате драстично менување на можности да дојдете до знаење од било како вид. Е сега, доаѓа потребата од нови вештини. А тоа кои се вештините? Вештините на комуникација, на соработка. Децата, кога ќе работат некаков проект и да ја користат технологијата, ако ја немаат во тимската работа, соработката, взаемното нели разменување на информации,
без да се надпреваруваат од типот на конкуренција, затоа што мислам дека нашето образование, освен што ни продуцира несреќни луѓе, промашена е, мислам, сега некогаш користело таквото надпреварувачкиот дух помеѓу учениците во одделенијата, меѓутоа денеска науката вели дека тоа е многу деструктивно, затоа што вие ако го терате вашето дете по секоја цена да биде број еден, да биде во се добро, тогаш сметете како кога со другачето ќе се иди во клуб, а ќе добие неговото другаче поголема оценка од тој што ја добил, какво ќе биде неговото чувство? Ќе биде пријателско или ќе биде со емоции негативни кои што апсолутно не носат позитивна клима за работа и за учење. Значи, мислам дека технологијата треба да искористиме, ама за тоа ни треба вешти наставници, среќни наставници, задоволни наставници, платени наставници, привилегирани наставници, затоа што само такви наставници во кои што државата ќе даде многу повеќе пари од буџетот, а не она што го даваат сега, кое што е на вистина минимално, ние не можеме никаква реформа да направиме со такви, затоа што наставниците морат прво се да се едуцираат, да ги имаат своите животни вештини, меки вештини на договарање, преговарање, сообштување на информација, сообштување на оценка, како се сообштува, што се зборува, што не треба да се... Ме разбирате, еден рол модел на наставник кој што ќе биде на вистина не само инспиративен, туку ќе биде водич на детето низ целиот процес на учењето. Сакав само ова да ви го кажам, ако ми дозволите. Читајќи го извештајот за нели човечкиот потенцијал и некаква си стратегија или чекори што треба да се направи за да потенцијалот, што подразбира потенцијалот, значи какви знаења, какви вештини располака една личност, колку е здрава една личност, тоа е еден човечки потенцијал. Па се замислете, ако човечкиот потенцијал во Македонија според нивните истражувања вели дека едно дете кое што е родено во Македонија и образувано во Македонија фактички, со она што го нуди образованието, како програми, како наставен кадар, како во наставни активности и сите тие додатни нели активности во училиштата, може да го развие својот потенцијал само 54%. Светлана, дали 54% да развиете вие, значи што создавате, каква индивидуа, какви идни луѓе кои што треба да управуваат со институциите или кои што треба да управуваат со државата или кои што треба да работат во индустријските или нели технолошките институции, така натаму, фабрики, тоа што правиме ние. Значи, мора да, не мора, него навистина ние не 5 до 12, но 12 и 30, каде што треба да кажеме стоп на вакво образование, кое што навистина кај децата не нуди развој на потенцијалот. А развојот на потенцијалот, децата ќе го добијат само ако ги изучуваат не оние когнитиви вештини, да меморира, да чита, да прераскажува, туку да знае како да се справува во реалниот свет, како да зборува за себе, како да го почитува другиот, како да не дискриминира, како да уме да се тој, да стекне знање и да трага по знање. Пред малку ме прашувате како децата да... Па, ако стекнуваш знање, најголема радост. Јас гледам кога учам нови работи, меѓу сум радосна. Такви се и децата од оде кога се мали. Тие си што ќе научат ново се весели, така? Ама кога ќе одат во училиште, ја губаат желбата за учење. Зошто? Затоа што учат работи кои што самите сметат дека не им требаат. Затоа што ги учат на начин кој што е премногу застарен. Методи и техники кои што се премногу застарени. Чесно исклучуваме, има наставници кои што се едуцираат. Меѓутоа, на генерално, на системско ниво, мислам дека ние мора да направиме не еден рестарт, него не знам колку рестарта. Да, ставени се пред предизвик, не само учениците, да, секако и наставниците, има одлични, да, наставници кои што навистина си ја сакаат професијата, може би цела тема е за разговор за тоа што значи самата професија, така, на наставник, така, така, но од друга страна се зборува постојано за нови концепции во образовниот систем, за реформи кои што веќе не знам по кој пат се споменуваат, се пререформиравме, а резултатите, да, на крајот и нема, не ни се така одлични. Од друга страна имавме и ковид криза која што покажа пак нови, да, други, некои сосема други, така, аномалии. Дигитализацијата, ја споменавме, не е тоа некој тренд, туку е потреба која што новото време, нели, ја носи. Да.
Колку се наставниците, веќе да ги споменеме, бидејќи доаѓате вие од таа фела, цел работен век го поминавте таму, навистина знаете во таа комуникација меѓусебна каде лежат, каде е коренот на проблемите кога се зборува за тоа, колку е тешко во ова време на постојан притисок од тие некои реформи што треба да ги спроведете, навистина во пракса да ги спроведете. Mm-hmm. А од друга страна да покажат учениците резултат од она што сте го сработиле. Mm-hmm. Знаете, јас постојано во моите јавни говори го кажувам и укажувам дека нашите образование ќе стане многу подобро доколку оние кои што ги планираат и предвидуваат превземање на било какви реформи од поголем зафат, работат прво се симнат, прво да бидат дел од фелата наставничка. Сите оние кои што треба да предизвикаат и да бидат носители на некакви реформи, мора да произлегуваат од наставничката фела. Јас следам и гледам дека не само кај нас, туку и во светот има поплаки од типот дека секогаш образованието го воделе луѓе кои што не биле од фелата. Значи, нашите први заложби би требало, еве, јас навистина замолувам, да произлезе идниот министер да биде од редот на наставничката фела. Фактички, некој што ги поминува сите скалила на изодување. Наставниците сакаат да бидат слушнати. Наставниците сакаат некој да ги праша. Кај нас не ги прашуваат, туку само им наредуваат што треба да направат и што треба да извршат. Тоа исто и како и деца, да го ќеш направи тоа, а не го прашуваш имаш ли никаков проблем, дали треба со нешто да разговараме, како можеме да ги подобриме нешто да. Ако се прашаме и ако ги прашаат наставниците што мислат, не на, знаете, они велат дека нели имаше некаква имаше интервјуа, групи така. Да, меѓутоа ама некако тоа така остана. Да, знаете, образованието секогаш како да се остава на крајот. Ефектите еве ги гледаме, зошто сме на најдолните нивоа за себе. Во секој поглед, значи не треба да си гениалец па да донесеш заклучок. Значи се потекнува од тука. И оние што едуцираат станале денеска адвокати или не знам се некакви управители на некакви институции. Значи ако наставниците ги прашате конкретни прашања, не е работата да ги прашат дали си за реформа или не. Значи, конкретно суштинско прашање од каде што ќе произлезе, што е тоа што пречи и што е тоа што може да се промени, и уште најважно, како мислите дека треба да се промени. Кога ќе се прашаат наставниците, за какви промени треба да стане збор, во каков обем, каква наставна програма, мислам дека тогаш може би ќе имаме подобри резултати. А сега не знам дали повторно би оделе со некои нови нешта или би чекале да го видиме исходот од ова, за жал, се, според мене, неуспешна концепција која што внесува големи конфузии. Прво е неразбирлива, отворете ги на интернет, ја често отварам, сакам да видам што се случува. Не можете, знаете, ние мислиме дека ако наведеме 10 точки сме кажале многу. Не, на луѓето им требаат јасни, конкретни информации, што треба да прави, што се очекува од него, за колку време тоа треба да го направи и што очекува од направеното. Значи, тоа е толку едноставно да се посочи. Мора да ги поедноставиме, да смениме перспективата, односно светогледот, односно мајндсетот што викат начинот на размислување, што е образованието? Што очекуваме ние од образованието? Какво образование ние сакаме? Ако ние не знаеме, има земји кои што успеале. Ете, гледате во тие писа кои се успеа. Една Словенија има добри резултати, една и Хрватска. Ако некои работи не ги знаеме, јас тоа постојано го кажувам, може би сум и досадна и велам, ние ништо не можеме да кажеме дека знаеме. Дури ни јас не знам. Иако сум поминала толку време, значи секогаш учам некои нови работи. Кога ние самите ќе се прашаме што ни треба, што не знам во ова денешно време, нели, на вештачка интелигенција и на информации и на семинари, на обуки кои што можете да ги следите на интернет. Значи таква еден и ресурс за едукација има, што навистина е штета да не ги користите. Затоа е добро да навистина ние си го поставиме клучното прашање и ако се што сакаме да превземеме, тоа мора да го кажуваме јавно. На веб страните ова правиме, ова очекуваме да прави, учениците треба тоа да прават, децата треба тоа да прават, родителите треба тоа. Ние ги немаме елементарните информации што се случува и што треба да се случува. И како да се случува. Јас и како директор и како наставник, јас сум таа во училницата што ги познава моите деца.
Значи, јас знам која на нив, знам што морам да спроведам, знам што треба да реализирам, знам како да реализирам, меѓутоа не можам да чекам амини да ми кажат да, тоа ти е добро, ова прави, ова не го прави. Особено не, ако не верувам во институција која што нели ги нема професионалците во својот врв. А во однос на учебниците, еве и ова сакам да го кажам. Знаете, ние да, немаме учебници за децата. Меѓутоа наставниците, ако ви дадат еден концепт, нели, што треба да се спроведе. Имајќи го предвид дека ги имаме ние информациите на и на интернет дополнително, заемната комуникација меѓу наставниците е првиот фактор за да се ги олесните нештата, да се ги споделите нештата. Негде ка тоа се прави како тимска работа и тоа е добро и тоа е најдобро што може да се направи за да се надминуваат некои нешта. Меѓутоа, јас ако знам дека треба да го спроведам тоа, нема да чекам дека не ми дале учебник, јас самата ќе го направам. Согласно својот искуство, вред има млади, нови наставници на кои што потребно им е овој учебникот многу повеќе него на децата, затоа што тоа му е еден водич низ наставната програма. Така да, јас мислам дека треба на наставниците да ни се даде слобода, апсолутна, во смисол, еве ти наставен план и ќе ги скратиме од маки и министерствата и бироата. Тие нека ни даваат, бирото нека ни дава ресурси, нека ни нуди некакви, да кажам, преведени од странство, да имаме можност да видиме како се користат таму учебници, какви учебници. Па наставникот ќе си реши и ќе одлучи кои ресурси ќе ги користи. Меѓутоа, ако се даде слобода на делување, во смисъл, да, ние сме одговорни, тоа е национална програма, која што со закон си должен да ја спроведеш, секој го ја носи својата одговорност на себе, знаеш што треба да спроведе. Меѓутоа, не може мене да ми кажат да ова не треба да го спроведуваш, ако јас знам дека тоа на моите деца може би им треба и не можам да ги оставам празни, нели да бидат со празнини во знаењата. Така. Ги споменавме ПИСА тестирањата, меѓународно тестирање кое што на 4 години нели се прави, да. Последното 2022, минатата година беа објавени резултатите, но поразителни се во однос на тоа дека ние не напреднуваме, туку и назадуваме. Да. Да. Каде лежи клучниот проблем? Зошто да не можеме малце да се одлепиме од тоа, ајде да го кажам, некое образовно дно? Знаете, ако јас вака велам, ако ние ги имаме на тацна истражувањата на меѓународните институции, да ви спроведат едно такво тестирање, каде што може да се види, нели, докаде е напредокот, каков е квалитетот, како се спроведуваат или колку знаење стекнуваат и нели учениците, тоа што е одлична алатка да можете да се ги видите грешките. Ние не треба да не си ги признаеме грешките дека имаме слаби резултати, ама е одлично што имаме извеште што ни кажува во што сме слаби. Ако во училиштата каде што се правела ПИЗА и каде што се правеле нели и за природни науки, така? Ако нашите деца читаат, не знаат што прочитале и не разбираат, тогаш да се прашаме во што е проблемот. Јас работев со едно дете од 9 одделение и го прашувам. Не, самиот ме вели, а не, јас сум многу глупав, ме вели. Кога викам така глупав? Па ништо, викам, не разбирам кога зборуваат наставниците. И јас викам, а ти си прашал ли за нешто што не разбираш? Вика, не. Зошто? Затоа што ќе ми се смејат. Знаете, значи, сакам да кажам, нашите деца може би не разбираат тоа што им се предава. Јазикот на изразување некогаш и денес, користејќи ги нели англицизмите цело време и така, може би нашите деца и не разбираат. Значи, што треба да се прави? Прво, родителите како родители дома, кога читаат, мора да ја развиваат таа критичка мисла. Критичката мисла не значи да критикуваш некого. Критичка мисла да развиваш, значи, кога јас ќе земам една информација од тука, една од таму, една од овде, ќе ги прочитам сите, ама јас самата ги си донесам собствено мислење. Ќе се извлечена и добро. И ќе го извлечете, значи тоа е критичката мисла. Критичката мисла не недостасува само на децата. Имате вие и возрасни кои што немаат критичка мисла, нели? Имаат едно верување, тие си го држат до крајот на животот и не се преиспитуваат дали е тоа вистина или не, затоа што не ги собираме информациите од сегаде, па не го прилагодуваме тоа да виме чеки сега каде е, како е, што е, па да донесам овој собствен став, така и со децата. Ако децата дома со родителите, уште од најмали нозе, нели велиме дека треба да ги учиме да читаат. И треба да читаат. Телефоните се телефони, ама телефоните не се за деца помали од 13 години. Тоа значи треба до таа возраст, барем треба родителите, времето слободно, ако ништо друго, пред спиња да зема да им читат. Па кога им прочитат заеднички една сликовница, секогаш треба да поставувате добри прашања. Што прочита, што сака да каже, што размислуваш ти, како ти би го сменил ова, што мислиш дали е, значи со милион прашања се развива критичкото размислување.
Ако наставниците и ако нашите деца не разбират што прочитале, тоа значи дека многу од нашите деца и не се сногија, знаете тоа, двојка добиле. Мислам, тоа е една катастрофална ситуација. Тоа ни зборува дека ние немаме мислички деца. Значи, ние нема да имаме мислички млади луѓе кои што нема да знаат да донесат вистинска одлука. Поносењето на погрешни одлуки носи погрешни резултати за личноста, нели ни животот кој што може би ќе го чинат, нели и здравје, и професија, и кариера, и така натаму. Значи, ја за што сум? Ако си ги знаеме каде сме, да се свртиме кон себе, па да се прашаме, па јас би се прашала во училница, чекај, зошто моите деца не знаат читаат? Зошто моите деца не разбират? Дали ја доволно ги прашав? Дали ќе застанам ако треба еден месец ќе работам и ќе читам? Па јас, Светлана, тоа би го работала. Цело време би читале, би раскажувале, па би предпоставувале ти што би направил оваа ситуација. Јас, пошто предав историја во основно образование и во средно, и често пати на моите деца, е како пример, кога работевме, е, ти да беше Хитлер, што ќе направиш? Како ти ќе го решиш ова? Ако беше член на овие конференции меѓународни, ако си престанек од тука, ти што би направил? Знаете, кога ќе им дадете такви провокативни прашања на размислување, ти ќе се пробуди интересот за размислување. И да видите како тие ќе почнат. Значи, ние сме немислечки. А поготово сега, уште повеќе со, нели, овие технологија, мораме да го надополниме тоа. Значи, родителите, училиштето и оно мотивацијата произлегува и од дома, меѓутоа и од добар наставник. Добриот наставник секогаш ќе го покажа правиот пат. Мислам дека ова е дел и од решението за тоа да го разбиеме тој мит за сите петки, како што почнеме на почетокот на емисијата, дека не е се само во оценката, дека треба нели да се градат идни генерации кои што на вистина ќе бидат двигател на се она што ќе се случува во општеството во позитивна насока. Јас само Светлана ова би сакала да кажам, јас ги замолувам родителите да не им прават притисок ниту на своите деца, ниту на наставниците во училиште, по секоја цена да тераат да ги добиваат повисоки оценки. Ако тоа го прават, автоматски децата се научуваат дека на таков начин се доаѓа до успех, а не преку собствено вложување. Значи, притисокот за петка, а не гледањето на големата слика, дека на детето може би ќе добие петка јутре, ма дали ќе знае тоа да прочита утре што се случува, што тој треба да направи. Значи, мислам дека многу треба да се преиспитуваме и ние, и како родители, и како наставници, и како систем. Ако сакаме вистински овој 50% потенцијал неоткриен што спие во децата, да го откриеме, тогаш ќе бидеме успешни. А за тоа треба реформи, ама реформи со квалитетни луѓе, луѓе кои што поминали и газеле низ коридорите, носеле дневник и разговарале и со деца, и децата да се прашуваат. Еве, вие те вчера на вашата емисија на 24, колку децата сакаа да зборуваат. Одлична емисија беше синека, со задоволство и гледав. Апел, што повеќе децата да ги вклучуваме, да зборуваат за своите стравови, проблеми, стресови и да ги разбереме. Тоа е најважната работа. Благодарам многу за овој инспиративен разговор. Се надевам дека и гледачите ќе уживаат како што и јас навистина уживам во овие минути. Благодарам сте уште еднаш. Многу ви благодарам. Почитувани вам, ви благодарам што бевте заедно со нас. Секако останете со програмата на телевизија 24. Пријатно.